Продолжен рокот за аплицирање за субвенции. Владата одлучи да го продолжи рокот за поднесување на апликации за субвенции од Програмата за финансиска поддршка на земјоделството за дополнителни 10 дена, а тој наместо до 20 ќе трае до 30 октомври. Владата одлучи покрај субвенција за сурова оризова арпа да дава субвенција и за ориз кој претходно земјоделците го излупиле од арпата. Во случај кога бранителот ги нема подмирено сите финансиски обврски кон Министерството за земјоделство и Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството, ќе се овозможи меѓусебно пребивавање на обврските по претходна согласност на бранителот, Министерството и на Агенцијата. Односно, владата ќе им исплати субвенции на оние земјоделци што со програмата за 2011 година беа одбиени како последица на тоа што не ги подмириле долговите кон државата. Земјоделците ќе добијат субвенција во висина од збирот на субвенциите предвидени во програмата за 2012 година и износот на субвенциите за 2011. Доколку овие земјоделци не го подмират долгот кон државата, владата од збирната сума што треба да им го исплати по основа на субвенции, ќе го одземе износот на долговите што субјектот не ги подмирил.